na Kanal 8. Dobro dojdovte. Производството во фабриката Paper Mill нема повторно да почне, се додека не бидат исполнети условите што ги наложи Државниот инспекторат за животна средина, вети ресорниот министер Насер Нуредини. За мини-хидроцентралата на Мала река оценува дека треба да се постигне договор меѓу граѓаните и локалната самоуправа. Министерството за животна средина нема да дозволи фабриката Paper Mill да почне повторно со работа ако не ги почитува бараните услови од Државниот инспекторат. Таков е ставот на министерот Насер Нуредини во врска со најавата дека наскоро овој капацитет што го загадуваше воздухот во Кочани повторно ќе почне со работа. Paper Mill ќе почне само ако ги исполни условите кои што се предвидени за нивното започнување со работа. Тој додаде дека нема информации дали фабриката се подготвува за почеток на работата. Според информациите со кои располага Канал 8, надминат е проблемот што бугарскиот собственик на Paper Mill го имаше со транспортот на така наречениот врекест филтер и другата опрема поради големиот габарит. По обезбедувањето на безбедно транспортирање, филтерот веќе е пристигнат во фабриката во Кочани и во тек е негова монтажа. Министерот Нуредини рече дека им остава на граѓаните и на локалната самоуправа во Кочани да се договорат и да донесат заеднички став околу постапката за изградба на мини хидроцентрала на Мала река кај браната градче. Ги слушаме грижите на граѓаните, меѓутоа ние исто така како влада треба да ги почитуваме договорите кои што се подпишани во минатото. Меѓутоа треба градоначалникот да седне заедно со граѓаните да ги разгледа, уште еднаш овие прашања и да ни пратат евентуално ново мислење од ваша страна тука, па евентуално ако има некој поинакво мислење, тоа ќе седнеме ние и ќе смениме нашето решение. Ресорниот министер тврди дека се земаат предвид реакциите на јавноста по ова прашање, но одлуката и одговорноста за тоа како ќе се постапува сега ја префрла на локално ниво. Од граѓанскиот одбор за здрав живот во Кочани рекоа дека ја прифаќаат изјавата на министерот, при што не се откажуваат од заклучокот објектот да не се гради. Ја подржувам ова иницијатива и ова интерес на министерството за овие теми кои не засегаат. Се надевам дека ќе даде резултати во иднина. Само можеме да го потврдиме тоа што веќе го имаме дадено како наш стап на последната средба која ја одржавме и дека да најавам дека во најскоро време ќе се сретнеме како со локалната самоуправа, така и со инспекторатот и со другите политички чинители за да ги доставиме сите барања кои веќе јавно ги објавивме до сега. Референдумот останува како една политички правна алатка со која ќе се бориме до крај. Правните консултации со на адвокатите од Кочани веќе се во тек и се надеи кога ќе ги добиеме првите одговори, тогаш ќе можеме да излеземе во едно понатално, но секако се разбира дека процедурата е покрената. Тодоров додаде дека ако во меѓувреме Министерството за животна средина и другите државни институции ги испочитуваат барањата на јавноста и преземат активности со кои ќе запре процедурата за мини хидроцентралата, тогаш би се прекинала и постапката за организирање референдум. На панел дискусија во Кочани беше представен планот за борба против корупција во државата. На работната средба присуствуваше подпредседателот на владата Лјупчо Николовски, представници од локалната самоуправа, како и представници на Канцеларијата на Обединети нации за борба со дрога и криминал. Заменик председателот на владата за борба против корупција и криминал Лјупчо Николовски токму од Обштина Кочани го почнува представувањето на планот за борба против корупцијата во државата. На панел дискусија на која присуствуваа градоначалникот Николчо Илиев, представници од Канцеларијата на Обединетите нации и раководители на локални институции, беше нагласено дека клучна забелешка на Европската Унија е отсутството на финансиски истраги и конфискација на имот. Николовски рече дека ако не се конфискува имотот, нема да бидат убедени граѓаните за честните намери. Граѓанинот треба да ја види примената на мерките, а тоа е транспарентност што е поврзана со човековото право на знаење и информираност преку редовно известување на јавноста за трошењето на парите. Борбата против корупцијата е решеноста на секој поединец да не биде дел од коруптивните сделки, истакна Николовски. При тоа беше нагласено дека се работи на подготовка на прирачник за спецификација на производи и цени во Бирото за јавни набавки, на целосна регулатива за начинот на користењето на службени возила,
а ќе се формира и централна база за податоци за издавање лиценци и договори, како и нов систем за следење предмети и преставки, што ќе има цел да ги охрабри граѓаните и фирмите дека не треба да бидат малтретирани, туку мотивирани. Борбата против корупцијата во единиците на локална самоуправа има допирна точка и во намалувањето на членовите на управните и надзорните одбори, кои треба да бидат максимум 5. Градоначалникот Илиев истакна дека многу често граѓаните не се свесни дека се соучесници во коруптивни дејства, како што, например, е оддавањето информации во делот на јавните набавки, кое што неповолно влијае на трошењето на јавните пари. Затоа е потребно внимателно носување и што почесто зборување за овие теми, затоа што молчењето им помага на деструктивните обштествени процеси. На панел дискусијата во Кочани присуствуваа и Вирджинија Меркес, регионална координаторка на Канцеларијата на Обединетите нации за борба со дрога и криминал, како и Бил Вуд, координатор на проектната Канцеларија на Обединетите нации за борба со дрога и криминал во Скопје. Од учесниците на настанот беа изнесени примери за коруптивно однесување и за потребата од негово итно елиминирање. Без храна и основни услови за живот, живее 7-членото семејство Радеви од село Мородвис, општина Зрновци. Постојано се гладни бидејќи немаат средства да купат храна, а родителите се инвалиди и не можат да работат за да ги прехранат своите 4 малолетни деца. Бараат помош од хуманите граѓани. Во мизерни услови со покрив над глава кој што секој момент може да се струши, во трошна куќарка во село Мородвис живее 7-членото семејство Радеви. Марина и Сашо Радеви имаат 4 деца, за кои не се ни сеќаваат кога последен пат биле најадени. Секогаш се гладни, бидејќи немаат што да јадат и со што да купат храна. Велат им помагаат соседите, колку можат, ама тоа не е решение. Без дрва, без храна и без основни услови за живот, го крпат ден за ден. Живеат со 10.000 денари помош што ги следува додаток за трето дете, но тие ќе завршат за некоја година, бидејќи најмалото има 6, а останатите 8, 11 и 17 години. Двете помали одат на настава со физичко присуство, бидејќи се прво и трето одделение, а останатите 2 не можат да ја следат онлайн наставата, бидејќи немаат услови, ниту интернет, ниту компјутер. Мајката Марина, иако е инвалид во рацете, колку може надвор ги пере алиштата на дечињата. Таткото Сашо исто така е инвалид и не може да работи, па затоа и нема од што да ги прехрани своите 4 малолетни деца. Замолуваат и бараат помош од граѓаните, колку што можат да им помогнат. Неопходно е најпрво да се обезбеди храна и основни хигиенски средства, а понатаму, ако е можно, да им се изгради мала собичка да има каде да седат децата и шпоретна дрва. Ние живееме од трето дете. 7 члена сме. Тражим од граѓаните за помош, ако може нешто да се помогне за куќата, да се направи добро. За децата, за храна, за компјутери. За јадење сме слаби. Онлайн дечињата едното само учи, другото нема со што. Тоа што учи 11 години, оно е 17 години. Не работам никаде, чувам дечињата, пошто и мене ме болат раците и 11. Не, никаде не работи, он прави операција на раката. Пресече се, падна. Почна да работи, падна, пресече си раката, операција прави. Он полесна работа, може би ќе може да работи. Потешка не може, пошто тетивите са му пресечени. Апело до граѓаните за куќата да можеме да направиме. За децата што по-добар живот. И за храна. Бела техника и компјутер, че некој ако има за по-големи од тучи. Дополнително што немаат средства за да ги платат основните трошоци за струја, вода и слично. Марина додава дека секоја помош би била од корист и за нив многу значајна, зашто однапред им се заблагодарува на сите хумани граѓани. Лицата со Даунов синдром имаат право на стручна помош и издружување. Системот затајува по ова прашање. Иако иницијативи за успешни приказни има, само треба да се следи нивниот пример.
преку онлайн едукации одбележан светскиот ден на лицата со Даунов синдром. Институционално се уште не е решен проблемот со здружување на лицата со Даунов синдром. Од Сдруженијето на граѓани Сплотени срца, кое работи за заштита на овие лица, реагираат дека недоволно се води грижа за нив и дека состојбата не е променета со години. Со соодветно образование и грижа, овие лица можат да постигнат многу. Институтот затаил во тој дел, иако има успешни приказни за прифаќање на лицата со Даунов синдром во заедницата, само потребно е да се следи нивниот пример. Се надеваме дека најдобра работа, значи докажена во европските земји, се рехабилитациските центри, каде што индивидуално со секое дете би требало да се работи за да се добие максимумот. Децата со Даунов синдром се едни од повисокофункционалните представници на ранривите категории и би можеле да бидат работно, да се оспособат за работа. Значи, еве во нашиот град го имаме Гоце Маринков, има и други дечиња кои што нашето општество не и изрезе во пресред, бидејќи тие би можеле да работат, да си имаат своја плата, свој живот, а се оставени, така речи, само да ги гледаме во градот. Например, во Скопје има успешна приказна, во која што има кафич, во која што рица со Даунов синдром се кевнери и шанкери. Значи, зошто тоа да не може да се примени и во Штип? Значи, би можело успешните приказни би можело да се применат и во другите погореми места, зошто децата да седат дома и да се натоварат на родителите, кога можат тие да се социализираат. По два неуспешни обиди да дојде до локација за реализација на проектот и изградба на рехабилитационен центар каде ќе се згрижат лицата со посебни потреби, за кои ова здружение има финансиска подршка и готов проект, здружението размислува да купи собствено земјиште каде ќе го изгради со донации. Имаме проект за градба, сега останува, како што градаме земјиште, не очекуваме дека ќе ни биде дадено, планираме земјиште ние да си купиме, собираме донации и се надевам дека во скоро време конечно ќе си купиме земјиште, значи секој биде од нас. Инаку по повод светскиот ден на лицата со Даунов синдром, секоја година во Скопје се одржуваше хуманитарна трка за деца со Даунов синдром. Оваа година поради пандемијата не се одржа, но затоа пак меѓународниот ден на лицата со Даунов синдром се одбележа со повикот сите заедно да се посветиме на поврзувањето со овие лица и секој од нас да создаде услови лицата со Даунов синдром да бидат прифатени во општеството и да учествуваат во сите сфери во заедницата. Врз еднакви основи како и за сите други. Зајакнати се стручните служби во училиштата кои работат со учениците со попреченост, како од аспект на обезбедување доволен број наставници, специјални едукатори и рехабилитатори, педагози и психолози, така и од аспект на подигнување на нивната стручност преку континуирани обуки и тренизи. Системски се ангажирани над 300 образовни и лични асистенти, кои заедно со сите останати членови на инклузивниот тим, од кои дел се и самите родители, им помагаат на децата со Даунов синдром и со други попречености, полесно да ги совладуваат образовните процеси и сите останати предизвици за независно и самостојно живење. Манифестацијата Вечер на македонскиот афоризам ќе се одржи на почетокот на идниот месец во Кочани. Организатор на настанот, што ќе биде во дневен термин, е афористичарската репрезентација на Македонија, а како учесници се најавуваат десетина познати домашни афористичари. Под мотото «Право и правда» на 3 април во Кочани ќе се одржи 9-тото издание на манифестацијата Вечер на македонскиот афоризам. Годинава, поради COVID-19 протоколите, настанот ќе се организира во дневен термин на отворено, односно во 12 часот напладне на локацијата кај Дабот во близина на село Бели. Организатор е Сдруженијето на граѓани Афористичка репрезентација на Македонија, кое се надева дека ќе нема заострување на заштитните мерки против заразата и дека манифестацијата ќе се реализира според планот. Со своји афоризми од најновото творештво ќе настапат афористичарите Ружа Стоимилова и Јане Атанасов од Кочани, Васил Толевски, Лјупчо Силјановски и Мари Ангеловски од Скопје, Ристо Филчевски, Јацо Георгиев од Струмица и Атанас Крлевски од Велес.
Исто така ќе бидат доделени и наградите од конкурсот за најдобрите афоризми на темата Право и правда, а што ги одбра стручното жири во состав Лјупчо Силјановски, Иван Котев и магистер Доне Донев. Првата награда во износ од 5000 денари годинава ќе му припадне на Димитар Илиев Вилазорски од Велес, а втората награда од 3000 денари ќе ја добие Ацо Георгиев од Струмица, а трето награден со износ од 2000 денари е Јане Атанасов од Кочани. Освен овие паречни награди, жирито ќе додели и 6 пофалници на Васил Толевски, Маријан Ангеловски, Витомир Долински, Миле Георгиевски, Драган Чотасевски Изворски и на Ристо Филчевски. Управниот одбор на Сдруженијето на граѓани Афористичка репрезентација на Македонија одлучи специјалната плакета за особен придонес за развој на хуморот и сатирата во Македонија оваа година да му биде доделена на Атанас Крлевски од Велес. Постигнаа солидни резултати и се пласираа на регионални и државни надпревари. Учениците од Средното училиште Лјупчо Сантов постојано редат успеси на надпреварите по математика и англиски јазик. Онлайн наставата не е пречка за постигнување солидни резултати. Тоа го докажаа учениците од Средното општинско училиште Лјупчо Сантов, кои постигнаа големи успеси и пласман за регионални и државни надпревари на општинските и регионални надпревари по математика и англиски, што се одржаа деновиве. Тие имаа можност да го покажат своето знаење од областта на овие два предмети, за кои што работеа со своите ментори и професори. Тука можеме да ги спомнеме учениците Мелана Јосифова од прва година под менторство на Јончи Михајлов професорот, освои втора награда, од втора година учениците Мери Манасиева освои прва награда, ученичката Драгана Нисева освои пофалница под менторство на мене, Маја Сребренова-Митева, и од трета година ученичката Теодора Санева освои прва награда и четврта година ученичката Сара Манасиева освои пофалница. Овие резултати се солидни и овозможија учество на регионалниот надпревар кој се одржа пред неполни две недели, односно на 13 март, и истите ученици освоија следните награди, односно Мери Манасиева, ученичката од втора година, ја освои втората награда, Теодора Санева освои пофалница и Сара Манасиева освои трета награда. Овие успешни резултати ни потврдија и ни овозможија учество за државниот надпревар. Тој ќе се одржи на 11 април, со тоа што разликата е дека овој пат ќе биде со физичко присуство на Природно-математичкиот факултет во Скопје. На мое лично задоволство, чест ми е да соопштам дека учениците од СО Лјупчо Сантов Кочани и покрај онлайн наставата и различниот начин на адаптација и усвојување на наставните содржини, сепак успеа да докажат дека и по овој начин може да се успее и да се достигнат врвни резултати. Поради работна ангажираност на нивните наставници ментори, сакам да го соопштам успехот кој што учениците го постигнаа на општинскиот надпревар по англиски јазик, каде освоија врвни места и успеа да се пласираат на регионалниот надпревар. Тоа се учениците Кристина Крстова, ученик во втора година, која го освои првото место, Никола Малишевски и Ненад Стојанов, Давид Стојков, ученици во трета година, кој го освоја второто место, и Драгана Нисева, ученичка во втора година, која го освои второто место. И на нив и нивните наставници ментори, сакам да им посакам едни успеси и што по-добро да се покажат во понатамошните надпревари. Поради ковид ситуацијата, општинските и регионалните надпревари се одржаа онлайн, но државниот надпревар по математика ќе се одржи со физичко присуство во просториите на Природно-математичкиот факултет во Скопје.
Почитувани, тука ги завршуваме вестите на канал 8. Останете и понатаму со нашата програма. Имајте пријатен викенд. Довидување.